Студеното време, но и празните паричници на граѓаните по новогодишните и божиќните празници беа главна причина за лошиот пазарен ден. Земјоделците денес како ретко кога останаа незадоволни од побарувачката на градскиот пазар во Штип. Населението го нема. Собираме ладно. Пазарот е слаб денеска. Народот е истрошен поради празниците и многу е слаб пазарот. Во предпладневните часови фреквенцијата на купувачи беше слаба, а и оние кои ги имаше се жалеа и на беспарица, но и на слаба понуда. Пазарот денеска нешто многу слабо, нема ни потрошувачи, нема ни продавачи, мислам овие што се од страна продавачи. Денеска ако има пари, така е. Ако нема пари, нема пазар. Без пари пазар нема нигде, госпоѓа. Па скапо е, сигурно скапо. Ние без пари што ќе купиме? Ништо. Само може да шетаме, да видиме. Најбараните производи на пазарот денес се продаваа по следниве цени: зелка 25 денари за килограм, праз 30 денари за врзоп. Компирите се продаваа по 20 денари за килограм, морковите имаа цена од 30 до 40 денари, цвеклото 30, бананите 50, портокалите се продаваа по цена од 35 до 40 денари, лимоните по 60 и јаболката по 30 денари за килограм.